Колега Бајрам Кадрија, гледате дека ви се смеат сите колеги, вклучувајќи и пратениците од албанската опозиција, па дури некои и од вашите. Нема да успеете, нема да успеете да внесете етнички предзнак на оваа интерпелација. Многу внимателно ја образложив интерпелацијата и многу внимателно ги бирав зборовите кои што ги кажав. Не го направив инцидентот со вработените во службите јас, или не беше направен поради етничка припадност или нешто слично. Не се прават скратените постапки и злоупотребата на европското знаменце поради етничка припадност на некој пратеник или претседател на собрание, или интерпелацијата е поднесена и е склоп на се она што се случуваше во изминатиот период во собранието. А кулминираше во последните два дена со насилното водење на седниците и начинот на кој што не се почитуваше деловникот за работа на тие седници. Грешка сте. Нема денес никој да ви влезе во шемата дека поради тоа што е Албанец претседателот на собранието да го гласаме. И кога зборувате и го напаѓате ВМРО, господине Бајрам Кадрија, немој да заборавите и да бегате дека 10 години бевме коалиција со вас. Немој да заборавите и да бегате. Немој да заборавите и да бегате дека заедно со вас се правеа овие работи. И кога овие овде го напаѓаат режимот, дел од тој режим бевте и вие. Благодарам и нема да дозволиме, нема да дозволиме етнички признак на целата оваа интерпелација. Ќе продолжиме да зборуваме врз основа на фактите, аргументите, деловникот и сето она што е напишано. А вие, претседателе на собрание, уствари претседавач на седницава, ве замолувам, кога вака ќе се излезе, ама буквално немаше ништо врска со говорот на колегата Бојан Стојановски, репликата, да прекинувате на време. Благодарам. Инаку,